фактот дека кажавте, го цитиравте колегата Спасовски, дека не сме го отфрлеле од старт законот, туку сме рекле да го видиме, па ќе го коментирате, покажува на нашата добра воља да учествуваме ако законот е како што треба. Но кога видовме дека законот се носи поскапен. Само поставка, само мало потетување, сега го поминавме, ја поминавме таа тема, одиме за улогата на дуј договор. Значи да, апсолутно ќе дојдам и кога видовме дека закон, системски закон, ајде што се носи поскратена постапка, туку стапува во сила со денот на насување, на објавување во Службен весник, меѓутоа исто така дека не е сеопфатен како што се вели во образложението, рековме и го кажавме својот став. Околу учеството на ДУИ, се обидувате да направите сега еден премен од онија диаметрално спротивни изјави на лидерот, па и на колегите досегашни во парламентарното мнозинство, сегашна тогашна опозиција, кога жестоко беше критикуван ДУИ. И кога се велеше одговорница во текот на изборната кампања, беше ветувано дека ДУИ заминува во опозиција, дека тие не треба да се факторизираат, дека тие се небитни и тие се криминалци кои што треба да идат во затвор и да бидат осудени за криминал. Каде е изборачано? ДУИ ке оди во опозиција. Како што гледате седна позади вас во собраниските клупи, во делот на мене за опозицијата. Меѓутоа, дека не треба да се факторизираат и дека со нив преговори нема, дека нив треба да ги бори главата. Така е. За да, на дента кога се беше во собрание законот, кога се дискутираше, се водеа паралелни разговори, преговори со ВМРО-ДПМН, до таму сте биле очени и ви требало двотретинско мнозинство, не сте биле толку комотни како што велите вие, што сте им прифателе да се формира адхок тело чија надлежност веќе ја има комитетот за односи меѓу заедниците во собранието. Значи повторно во таа не ваша најава за реорганизација и рационализација правите ново тело на предлог на односно бара на ДУИ, така, на Европскиот фронт. Сега одеднаш тие стана Европски фронт со проевропски политики и така натаму и седнавте на преговарачка маса како ВМРО ДПМН. Од едни контра, диаметрално спротивни ставови, дека не заслужуваат да бидат факторизирани, преку ног ДУИ седна на маса со вас и стана фактор да вие преку ног го донесате овој закон. Затоа реков дека на Али Ахмети му се брзало, затоа што беше во собранието, чекаше час поскоро да гласа, а фактурата допрва ќе ви стигне, затоа што бевме сведоци на новакво брзо донесување на автентичното одлукување на хашките случаи, што беше дел од барањето на Али Ахмети чинам во 2011 година. Како ќе биде таа фактура што споменувате? Вика брзо ќе ви стигне фактурата. Па, еве на пример денеска, има веќе изјава која што само е на линија на тоа што јас го велам, а вели: мајскиот договор на маса пред Мицковски. Следен услов на Европскиот фронт за двотретинска поддршка. Значи, веќе таа тема сте отвориле. Мајскиот договор повторно станува актуелен и бил дел и од овие преговори, а ќе биде очигледно и за идните преговори. Апсолутно ниту бил отворен, ниту бил дел од преговори, ниту се разговарало со ДУИ, ниту било ова што го напоменавте во форма на спекулации и разноразни портали, што очигледно кога политичари во Македонија се власт, некако многу потака цврсто се држат за некои ставови и не ги читаат порталиве и вака спекулативно не настапуваат, по примерот на Славјанка Петерска, дека беше министрка за одбрана. Меѓутоа, сега како влезе во опозиција, веднаш почна со некои спекулации, што, ете, барем за мене, не било својствено претходно за вас, меѓутоа, вака да расчистим. ДУИ ке оди во опозиција. Ви се допаѓало тоа вам или не? ДУИ ке оди во опозиција и веќе е во опозиција и чекаме само формално да биде изгласана владата. Сето она што го прочитавте, а што ние сме го говореле, за разлика од вас, ние ќе го испорачаме во наредниот период, нормално во согласност со законот и правниот поредок во Република Македонија. ВМРО ДПМН, како сериозна политичка партија која што доби огромен легитимитет на овие избори, покажува државнички и капацитет и ќе разговара со сите политички субјекти кои што се застапени во собранието, и тоа е најнормална европска процедура во цела Европа да се разговара помеѓу власт и опозиција, и се она што ќе биде нормално, логично, прифатливо ќе биде договорено и ќе биде спроведено од ВМРО ДПМН нормално, првенствено програмата на ВМРО ДПМН. Што се однесува до средбата со представниците на Европскиот фронт, таму имаше представници и од политичката партија на села, делот од Алијанса за албанците. Тие излегоа и кажаа дека нема да дадат поддршка за
овој конкретен закон кој што го збориме, што значи и таму нема единство. И јас ви дополнувам дека ние имаме обезбедено двотретинско мнозинство за овој закон, кој што конкретно го зборуваме, да не ги мешаме работиве. Законот ќе биде е изгласан и ќе беше изгласан и без поддршката на пратениците на ДУИ. А тие што правеле и зошто седеле, ќе мора да ги прашате нив, затоа што за разлика од вас ние не се замараме со тоа. Значи вие велите дека ќе ви треба двотретинско мнозинство, можете да менувате закони без ДУИ. Апсолутно, ние кога ќе не треба двотретинско мнозинство за реформски системски закани. Да можеме да апсолутно за тоа зборам, затоа и до сега сум зборувал вака јавно. Еве ќе ви кажам, за секој закон кој што ќе биде реформски системски и ќе не треба двотретинско мнозинство, повторно како и за овој ќе ги повикаме сите пратеници и ќе очекуваме подршка од сите пратеници, вклучително и од пратеничката група на СДСМ. Доколку таа нормално легитимно процени дека одреден закон е добар и треба да биде изгласан, ја очекуваме и нивната подршка. Да, Петровска, дали само малце едно прашање имам сега во склоп, но вие често пати наративот на СДСМ беше дека ВМРО е изолирана партија и надвор и дома, дека ако победат на власт нема да можат да формираат влада, дека се споменува сценарија како сите албански партии плюс СДСМ некаква малцинска влада да направат. Меѓутоа, тоа што можеме да го видиме сега во собранието како објективна реалност е дека ВМРО ДПМН успеа практично со два потега да ги семе под своје и Влен и Дуј. Не, тоа одговорот за тоа зошто и како се договорира треба да го барате во ВМРО ДПМН, но зборувам за капацитетот на партијата да да ги спроведе своите политики. Очигледно дека исходот од резултатите, а изминатиот период ги коментиравме многу исходот од резултатите на парламентарните избори, го доведува ВМРО ДПМН во позиција да може да формира влада, и тоа не е спорно. Тоа што сме го тврделе апсолутно било врз основа на некои показатели и однесувањето на ВМРО ДПМН тогаш, не сметајќи дека ВМРО ДПМН после избори, па и во време на избори ќе си го погази собствениот звор, што всушност го покажува како и сега. Како иде тоа политика, меѓутоа ќе се согласи дека времето ве демонтираше практично. Се покажа дека ВМРО ДПМН се го покажува зборот и дека тогаш кога е потребно за да дојде на власт и да формира влада, дека тие се подготвени и да се предомислат за одредени свои принципи. Да. И така натаму и се разбира, повторно да кажам, резултатот кој го освоја, тоа е 58 пратенички мандати, ги доведе во позиција да можат да преговараат за состав на влада. Помогнете ми да разберам, може ли точно да ми кажете во кој дел ВМРО ДПМН си го погазил зборот? Па за почеток, почнувајќи од последниот ден, односно од петокот или доцна во ногте са бајлето, е од коалицирањето, односно седувањето на маса со ДУИ. Ги читав тогаш, да не ги читам сега повторно. Не сте тие во влада, тако си седнали како пратенички групи, се договориле се да поддршка. Се договориле, меѓутоа, каде си го погазија зборот? Тоа ме прашувате. Си го погазија зборот заради тоа што во текот на кампањата, па и предходно, еве ги изјавите, не би сакала сега повторно да ги читам, од Мицковски, предпоставам дека тие ги следат линиите на председателот на партијата, каде што тој изјавуваше, дуј да не се факторизира, дуј е небитен, дуј не заслужува да биде разговарано. Дали е лошо за граѓаните и за државата? Мнозинството со немнозинството да соработува кога мнозинството мисли дека е потребно. Само една дополнување. Дали тоа нешто ненормално што не сме го видели? Ќе ви дадам пример за тоа како се соработува мнозинство и малцинство во собранието. А тоа е дека ако навистина не биле потребни дуи да гласаат, тогаш јас не знам зошто, повторно немам одговор на прашањето и верувам дека нема ни да ми биде одговорено, зошто ВМРО ДПМН е прифатило формирање на адхок тело чие што надлежност веќе има Комитетот за односи за меѓу заедниците и ова соопштение кое го прочитав е на сајтот на ВМРО ДПМН. Ова не е спекулација, не е некој си портал и така натаму, официјално. Во делот на соработката, ако зборуваме за легитимитет, во 2017 година кога беше формирана тогашната влада политичка на Социјалдемократскиот сојуз, да не се навраќам назад како резултат на што и така натаму, големиот скандал за од прислушкувањето и така натаму, кој што го сруши угледот на државата, покажувајќи го својот капацитет на политичка, сериозна политичка партија која сака да вози инклузивен процес за придносење на закони, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија тогаш по позиција на власт го покани ВМРО ДПМН во постапка заеднички да учествуваме во создавањето или во пишувањето, во дополнувањето на реформските закони кои беа од областа на безбедноста, односно законот за следење на комуникации, законот за безбедност разнавачки служби, законот за агенција за национална безбедност. Е така кога сакате да има диалог, а јас тој диалог апсолутно го поздравувам, се прави на тој начин. Во делот на уставните рокови дека ги газели и така натаму, апсолутно ВМРО ДПМН немаше никаква пречка да ја формира владата ако не било предмет пазарењето со министерските функции, да ја формира владата по сегашниот состав, а се разбира да отвори една дебата
поширока дебата, да ја вклучи целата опозиција, не само ДУИ, врз основа на овој договор, туку сите и експертската јавност и тогаш да го донесеме тоа ново законско решение кое впрочем и самите кажуваат дека е потребно. Да, да би, конкретно сега прашањето. Зошто беше потребна ваква соработка со ДУИ, кога има адхок тело кое што не знаеме сите точно што ќе работи? Зашто беше потребен таков состанок ако веќе сте го имале во Тетринското мнозинство? Што добија граѓаните со тоа адхок тело? Или што добија со поддршката на ДУИ? Зошто едноставно, ако сте веќе решени, не го поминавте тоа и ќе докажавте дека имате две третини? ВМРО ДПМН докажа дека има две третини и докажа дека ДУИ нема да биде дел во новата влада. Мислам, нема да има никаква... Мислам, разбирате што сакам да, да прашам. И тоа го имаме и нема да биде дел ДУИ од новата влада и нема да биде дел од никаква соработка која што ќе се темели во делот на владењето на со државата. Она што го направивме, јас го кажав, е дека и предлагачот, мандатарот Микцковски, предлагачот на законот, и ние ги повикавме сите политички партии да разговараат во делот на поддршката на овој реформски закон, побарале средба, се остварила средбата, имале барање, еве нека биде така како што вели Петровска, дека веќе тоа нешто постоело, значи не гледам ништо спорно, ако нешто што постои веќе, само сме го потврдиле дека ќе го дозволиме. Дупло тело, дупли дневници, дупли трошоци. Адхок тело во собранието, не, тоа не, не, паѓато, не во парите се. Не, не, нема трошкови, таму во собранието адхок телата не се плаќаат, тоа е... За разно разни работи се формираат, така што не е нешто ново. Меѓутоа, она што јас себе можам да кажам е дека ДУИ е опозиција, веќе си признава, и еве ја можам да додам дека ДУИ со гласањето за овој закон покажа дека е конструктивна опозиција за разлика од некои кои што се деструктивци во собранието и не мислам тука на СДСМ. Примери за диалог јас не можам да најдам, освен ова што го наведе Петровска, меѓутоа кога беа тука странците кои што мора да мониторираат или да ги подбуцнуваат процесите во делот на оваа безбедносна реформа. Нека не можам да се сетам на пример во кој што тие биле толку со европски вредности, па да разговарале со нас како опозиција при носење на одредени закони кои што на сила ги турка и шверца во собранието. Е, можам да се присетам на многу непреспани ноќи, на пример, кога сме дебатирале во делот, да речеме за Бехтелиенка. Можам да се сетам, кога никогаш што не прашале, го крија договорот од нас. Комуникација највеќе се зборуваше околу францускиот предлог, зошто не била опозицијата тогаш? Не само што не била, него ги крија и договорите од нас, го крија и францускиот предлог од нас. Или кога сме седеле по цела ноќ да дебатираме за кога требаше да се исплатат 300 милиони евра на Гама, на Мак Петрол од Гама, исто така ни крија договорите, не ни образложија ништо. Така што вака наведување на исклучок кој што бил под условно кажано патронажа на странците да се смета за правило и за демократскиот капацитет на СДСМ, мислам дека е на ниво на банализирање, особено што пак ќе повторам. Граѓаните своето мислење за СДСМ го кажа очигледно ова раководство на СДСМ не уме да ги чита пораките од граѓаните, а она што го разговаравте и на почетокот на емисијата, очигледно дека не уме да ги прочита ниту пораките од своето членство. Сакам да кажам дека вакво нема не е правдање туку образложување на некои постапки на сегашното мнозинство и да се прави аналогија со тоа што било случајно, што било во минатото, мислам дека нема да води никаков прогрес, бидејќи вие имате огромна доверба од граѓаните, имате председател општини, мнозинство, значи практично од вас очекува да го надградите тој систем и тие работи за кои што велите дека биле пропуст во минатото, сега да ги надминете, да отидеме напред. Мислам дека само така ќе има прогрес. И тоа го правиме апсолутно, тоа го правиме и тоа ќе го правиме во иднина и ќе реализираме сите проекти и ќе разговараме, видете, диалог мора да има. Едно општество кое што е премногу поляризирано, како нашето општество кое што не само на политичка основа поляризирано, на секоја друга основа исполяризирано, не може со логиката јас сум власт и што сакам ќе правам. Мора да има разговор, мора да има дебата, мора да ги соочуваме аргументите, зошто да не доколку одредено решение кое што ќе го понуди опозицијата е поквалитетно за граѓаните да не биде прифатено од власта. Такви примери ние сме немали во минатото и тоа е тоа што вие го говорите дека треба да се смени. Еве ќе се менуваат работите. Практично така опозицијата ќе нема аргументи во иднина да обвинува дека не била консултирана. Јас очекувам и ве убедувам дека ќе има реформски закони во наредниот период кои што ќе бидат поддржани од СДСМ. Сега дали сметате дека од петокот до денеска сме заборавиле што се случуваше во собранието? Самите велите власта треба да возможи дебата. Вие во петокот како власт, парламентарно мнозинство, не дебатиравте во собранието, молчавте.
за да после тоа извадите едно срамно сообщение во кое побитно беше да ме навредите мене, отколку да кажете став за законот или за тоа што опозицијата го кажа и за аргументите кои ги изнесовме. На забелешките кои ги имавме, никој од власта не стана да коментира. Наведовте многу случаи. Примери негативни за тоа се да само што правил, односно како не смело тоа да се прави. Па сега вие го правите истото во тој случај. Вие над стотина говори имавте, не вие зборам вие лично, туку ВМРО ДПМН. Може би лично сум. Имаше над стотина говори каде што велеше дека не сме да се случи дека апсолутно ќе престанете освен во исклучителен случај да предлагате закони по скратена постапка и секогаш процесот ќе биде инклузивен. Така е. Дали носењето на овој реформски закон, затоа што тој збор беше употребен токму од предлагачот, беше направен по скратена постапка и дали експертската јавност, не опозицијата, беше вклучена или исклучена од овој процес. Предлог законот, едно е програмата. Кога ќе имате предлог закон, има нешто кое што долги години сме го дебатирале, а тоа е дека треба да има и оценка на влијание на регулативата. Какво ова што е овдека напишано ќе влие врз вкупниот систем? Овдека нема да направено ни финансиски импликации. Не знаете, сега велите ќе правиме ребаланс на буџетот, не знаете колку оваа реформа ќе ја чиди државата. Не ВМРО да помене, државата. Го сметате ова хартија сметате за сериозен пристап? Ова вака ќе ги носите сите реформи? Ако вака планирате да ги носите сите реформи, ве молам, немојте да ги носите. Зошто? Затоа што за онаа реформа која токму во проектот на Европската унија стои, од таа реформа за Министерството за земјоделие, единствено што е превземено овдека на брзинка, е промена на името на управата за семе и семенски материјал, каде зборот семенски се менува со зборот саден. Ова е реформа. Каде управата за заштита на растенија се менува со фитосанитарна управа. Ова велите дека е превземено од тој проект? Не, јас тој проект го имам читано. Затоа што како пратеник пред да станам министерка за одбрана, бев дел заедно со колеги од ВМРО ДПМН, бевме учесници во тој проект. И тој проект предвидува сериозна реорганизација на државата. Добро, да предвидува време, и укинување на директорски места. Така што јас очекувам до крајот на годината со оваа брза динамика како што го направивте, меѓутоа не по скратена постапка, бидејќи велите дека проектот го знаете, експертите ваши партиски го елаборирале и така натаму, очекувам во септември да предложите комплет закони, измена целосна на реорганизација на системот за да го спроведеме овој проект заедно. Сакајќи да се стагнете, предпоставам, во предизборниот период во вашата политичка партија и функцијата за која што се кандидирате, во брзнија само себе се демонтирате неколку пати, токму зборувајќи за овој закон. Овој закон значи реорганизација и значи укинување на многу пред се инспекторати кои што помеѓу себе се слични или има слична надлежност, поимање во едни и намалување на тие директорски и функционерски места. Овој закон значи поголема отчетност и линија на отчетност на функционерите. Овој закон значи се она кое што ние сме го ветили и го зборуваме. Во делот на експертската јавност ви одговорив дека бил на очиглед на јавноста поголема транспарентност од тоа да ставите цел проект на очиглед на јавноста пред избори кога граѓаните го имаат суверенот во свои раце, нема и трето. И сама да рековте дека постои проект на финансирано од Европската унија, дел од ИПА проектот, каде што знам дека знаете учествуваат сериозни експерти од Европската унија и сето ова што го говорите се демонтирате самата себеси. Да, рековме дека ова се решение кои што се необходни за да може да се овозможат оние решенија кои што ги прочита во втората реченица, а кои што значат нов закон за државна управа. Така што се ова што го говорите не е некоја новост која што вие ја откривате на јавноста, туку е кажано и во образложението на законот и од наша страна во секојдневните наши обраќања. Во делот на скратената постапка. Точно, овој закон се носи согласно скратена постапка, согласно девелопник во исклучителни околности, а тоа значи дека имаме уставни рокови кои што значат 20-дневно формирање на влада. Добро. Вие знам дека не знаете да правите влада со програма, туку вас ви е битно да му ги дајате министерствата на ДУИ, за разлика од вас, ние правиме влада со програма. За да може да имаме сериозна владина програма која што ќе треба да биде спроведена во наредниот период, тоа значи дека мора да имаме базичниот закон, а тоа е овој закон. Не може ние да го ставиме овој закон за некое идно време кое што, не знам, вас ќе ви одговара, а да правиме влада по стариот закон кој што го имаме. Така Ајде, што вака. Тоа е наше изворно ветување,
и го реализираме Ваше во целост. Ваше изборно ветување беше дека нема да биде злоупотребена скратената постапка или европското знаме. Знаете дека со овој мандат полека. Дајте дека со овој мандат на состав на пратенички состав дека е во сила новиот деловник, кој што беше резултат на неколку годишна работење како дел од диалогот Жан Моне. Во тој деловник, во членот 175, вели дека предлагачот на законот може да му предложи на собранието да расправа постатена постапка, кога не е во прашање сложен и обемен закон. Велите, само што, и завршувам со законот, велите дека овој закон бил, како делот од вашата програма, бил ставен на консултации во јавноста. Така. Кога? На 6.6.2024 година, на 6.6 е примен во собранието, кој донесовме на 7, односно на 8 рано утринат. Господа, за еден ден нема ни 24 часа. Сега мислам дека ова е станува веќе безобразно. Така, дека ова е дебата за во собранието, мислам дека граѓаните. Да, дебата во собранието ќе имаше, ако мислам дека граѓаните и јавноста што ги интересира тоа, дали они ќе живеат подобро кога ќе имаме ваква реорганизација на власт. А кој член бил прекршен? Тоа е, мислам, конкретно тоа е прекршен. Тоа е битно. Не ве замруваме со нашата работа, ве молам не замрувате. Кажете што конкретно ќе направите за да живееме подобро. Споменавте дека имало некое соопштение од ВМРО-ДПМНЕ кое што целта било само вас да ве навредат. И сега збориме тука за нивото на политичка дебата. Може ли да ми кажете зошто сметате дека за ВМРО-ДПМНЕ албанците биле само бројка и дека им биле потребни 7 години во опозиција за да сватат дека треба да бидем да живееме заедно. Ова е цитат од ваша изјава. Заради тоа што, да, 7 години им беше потребно да сватат дека треба да живееме заедно и дека гласање на председател на собранието албанец не значи преластво во државата. Затоа што... не, вие велите дека тие воопшто им требало 7 години да антиципираат да сватат дека во Македонија имало и албанци. Не мислите дека тоа е малце... Не, ај убаво прочитате ја изјавата и прочитате ја пошироко и да. Кажете во кој контекст и кога сум ја дала. На ВМРО и треба 7 години опозиција да сватат Добро. Дека во оваа држава сите треба да живееме заедно. Така е. Заради тоа што 7 години додека беа опозиција, обвинуваат за албанизација, обвинуваат за тоа дека СДСМ премногу им дава на албанците, за во 5 до 12 вучени избори само да ја сменат реториката да биде тоа дуизација не албанизација. Затоа што на 27 април 2017 година во собранието сите знаеме каков нерет се случи, какви огромни инциденти имаше, дури на ниво на граѓанска војна беа. Подготвени беа луѓето да убиваат заради тоа што ВМРО-ДПМНЕ тогаш користеше реторика дека ако се избере председател на собранието албанец тоа ќе значи крај за оваа држава. 7 години до подоцна Македонија не само што постои, туку е земја членка на НАТО и има преговори со Европската унија. Да, вие мислите сега дека истото ВМРО тогаш што беше? Па горе долу истите луѓе се, погледнете ги, тогаш беа министри, сега се пратеници. Тогаш беа исто така дел од раководството, сега се дел од структурите на ВМРО-ДПМНЕ. Освен што е променат лидерот, друго ништо не е променато во ВМРО-ДПМНЕ. И сега и со министрите ќе го видиме истото. Од имињата што се спомнуваат, дел од тие министри беа и тогаш министри. Така што на тоа се однесува веројатно во мојата изјава. Дури не ми личи на мене да дебатирам низ ваква призма и не очекував ваква дебата за албанци, македонци или било што од ова што се наведе, затоа што за ниту една ваква изјава немаше извртуку предпоставки дека некој имал реторика против некој затоа што бил албанец, апсолутна невистина и не може да најдете изјава на ниту еден член функционер, зборам се, репрезентативен на ВМРО-ДПМНЕ, ваква изјава. Во 2017 граѓаните излегле. Значи уште пред 7 години ви било јасно дека треба заедно да живееме. А уште пред 35 години таму колку е држава ни јасно да живееме заедно. Не можам да дебатирам на теми кои што ми се банални. Сега ВМРО и во 98 правила влада со албанци колку што се сеќавам. Така што мислам ваквата тема ги доведе до овај каде што се и мисля дека ќе му наштетат некако на ВМРО-ДПМНЕ во делот на коалицијскиот капацитет и затоа го тера ова предизбори, видеа дека не е успешно, меѓутоа по инерција очигледно го тераат уште. 2017 се случи тоа што се случи како реакција на изборот на Талјат Џафери на неуставен начин. Со недоволен број на претензи, со прекината седница, па продолжена само од тогашната што и да било опозиција власт, не се сеќавам. Значи реакцијата беше во основа на она кршење на законите кои што таму се случува во собранието и никогаш никој, зборам сега за функционери на ВМРО-ДПМНЕ, не кажал дека бил против некој затоа што бил албанец, како што нема да најдете никаква изјава за било кој друг функционер, министер или што и да е, дека ја врши таа функција или не треба да ја врши таа функција само затоа што е албанец. И мислам дека оваа дебата е за вас е декласирана, не дури банална и жал ми е, меѓутоа
И самото СДСМ се вовлекува уште повеќе во калта во која што е со едни вакви дебати. И ваква реторика. Добро е што имаме снимки, добро е што постојат сега современи медиуми кои што сето тоа го евидентираат. Јас ќе ви направам еден пакет за ние, обременуваме емисијата од сите изјави од ВМРО ДПМ на изминатите 7 години, па вклучително и од реториката што се користеше пред 27 април 2017 година, а особено и од Мицковски и од Силјановска за време на кампањата оваа година и парламентарните и председателските избори, да се подсетите, и ако не се подсетите, секој ден во собранието кога ќе дискутираме некоја тема, по еден дел ќе ви ги читам за да ве подсетам за тоа што било кажано. Исто како што ќе ви биде драго, да меѓутоа ќе молчите, не треба многу труд. Никогаш не сум молчил, нема да молчам. Молчевте во петокот, молчевте. Никогаш не сум молчил, нема да молчам. Зборувавте во петокот? За што? За законов за органи на државната управа? Па нема што да кажам, се е кажано во кампањата. Сметате дека реформски за кампањата? Е перфектен закон за јас за да зборам. А и не сакам да се спуштам нивото на дебатата која што вие заедно со Левица го направивте во собранието и мислам дека не ни доликува како пратеници да дебатираме на тој начин. За вас, мојот став како пратеник во собранието за определен закон. Заедно со пратениците на Левица. За вас. Затоа што само вие бевте против. За вас, мојот став за законот. Па вие најмногу зборувавте за законот. Кажете ми со што го спуштив нивото. Па вие не зборевте за законот или што го спуштив нивото јас со тоа што не зборевте за законот. И јас го спуштив нивото со тоа што довикувавте од другите. Јас го спуштив нивото со тоа што сакавте да прекинете дискусија на комисијата за политички систем спротивно на деловникот да ограничите дискусија. Јас го спуштив нивото, со соопштението на ВМРО-ДПМНЕ во кое што се обраќате кон мене затоа што ве здоболеа зборовите, затоа што ве потсетив, затоа што ветувавте сега во оваа кампања, а веднаш на првата кривина седнавте со дуи на маса, со истите тие криминалци и така натаму. Кога велите дека јас сум била како ние празни неважни во трговскиот центар. Јас или вие го спуштате нивото? Знаете како? Ако ме немав намера, ова да го кажам, немав намера ова да го кажам, но ќе го кажам, можете, и преку соопштенија, и со довикување од место да ме навредувате, да ме омаловажувате, да се обидувате, но бидете по-конкретна, ќе ве замолам. Ако не стоите за ова сообщение на партијата, не, зборувате за допрлање во собранието. Ова сообщение на ВМРО-ДПМНЕ. Јас сум пратеник. Јас претпоставам дека кога една политичка партија, чисто пратеник сте, дава сообщение... Сам дека коректно да кажете дали некој дофрлувал или не. Ако се оградите од ова сообщение, тогаш нема да зборувам прелава. Не, зборувам за делот, каде што јас можам да имам влијание како пратеник на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, вие претениците во ВМРО-ДПМНЕ немате влијание врз официалните ставови на партијата. Доволно зборувате за демократијата. Не се грижите за ВМРО-ДПМНЕ. Очекував демократијата на ВМРО-ДПМНЕ. Очекував коректно да кажете дали лично јас сум дофрлувал. Координаторот на ВМРО-ДПМНЕ со заканите, ако не замолчам дека ќе кажуваат работи за мене, тоа го прифаќате тоа? Мислам дека малку претерувате и не претерувам. Она што го правевте како министер за ќе ми дозволите да завршам. И она што го правевте како министер за одбрана цело време себе виктимирајќи се дека нешто ќе постигнете во политиката, апсолутно се гледа дека не сте во добар правец и би ви посоветувал повеќе да се занимавате со она што граѓаните го очекуваат од вас, а помалку да се занимавате со себе и перцепцијата која што вие сте стекнал лека некој ви кажал нешто ли не ви кажал. Во собранието никогаш не сум дофрел према вас. Знаете исклучително дека барам јас така мислам дека се почитувам и затоа се изненадив и мислам дека очекував да кажете дека не сум ја тој што ви дофрлал во собранието и апсолутно вашата дебата во делот на овој закон беше се само најмалку суштинска за законот или точката на дневен ред кој што беше. Зборувавте, враќајќи се од 2016-17 правевте неделни анализи, па се жалевте за процедурата, дел на говорот ви беше процедурален, што требаше да имате предпоставно обраќање процедурално до председателот, и тука јас исто не можам да ја одговорам, а за законот се задржавте многу малку и мислам дека апсолутно немаше потреба, барам јас не чувствувам потреба. Имам уште една минута, дали на средбата што имавте со Дуи, поразговаравте можеби за нивниот став дека не се почитува гласот на албанците во Македонија и дека со невлегувањето на Дуи во власта, Македонија се враќала пред Охридскиот рамковен договор кој што многумина го протолкува како закана за дестабилизација. Или веќе тој наратив заврши бидејќи гледам веќе тој меморандум не се ни споменува како бранд буквално помена. Не сум учествувал на состанокот, меѓутоа информацијата што имате, да. Та и видете. Кажав ја убаво. Дуе опозиција, се надеваме реформирана конструктивна опозиција во наредниот период, си седат во опозицијските клупи, разговараат со нас како со власт, така што нема ништо тука спектакуларно, нема ништо ново.
второто наше ветување кое што сме го дали, суштинско, темелно, круцијално на изборите, дека ДУИ ќе оди во опозиција, ќе го исполниме, се надевам, наредната недела, кога и формално ќе се изгласа владата во собранието. Во 10 секунди, бидејќи ни истече времето, дали ова коктело што сега се формира, може да се гледа и како прв чекор во укинувањето на балансерот? Па, не сум размислувал на ваа тема, меѓутоа имате интересна констатација, така што би можело да го анализираме и така. Јас го чекам прилог законот со кој се укинува балансирот, бидејќи тоа е едно од ветувањата и очекувам тој да биде поскратена постапка и да биде доцна во ноќна или рано утрината донесен. А за тоа дека ДУИ, ДУИ дали е опозиција, формално е да опозиција, меѓутоа очигледно ВМРО за кратко време ги воскресне и ги стави на преговарачка маса. Убаво од вас што слушаме вака нешто после 7 години измеќарување на ДУИ. Јас не сум била никогаш измеѓар, сум ги кажувала како своите ставови тогаш. А во делот на политичка партија ќе треба да објасните дали се оградувате од ВМРО ДПМН за довикувањето од место. Никогаш, одлично, значи го прифаќате и довикувањето. Мислам дека е вистински момент да ја одјавиме емисијата, отиде во еден правец кај што не сакам. Ви благодарам и на двајцата за учеството вечерашната емисија. Мислам дека коректна дебата ви и на ниво ви благодарам за тоа. Почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.